Не би била јас ако не ги спомнам правата на жените како човекови права. За мене е тоа многу важна тема. Успеавме во минатиот период и да ја ратификуваме Истанбулската конвенција, многу важно за спречување на насилството врз жените, исто така и законот за прекин на бременост, кој е еден од најсовремените во светот и ние сме горди на тоа. Работиме и ќе работиме и понатаму на унапредување на правата на жените. Она што во изминатиот период се посвети многу внимание и многу се инвестираше во отварање на нови детски градинки, зголемување на опфатот на деца во градинките, е многу важно од аспектот на баланс помеѓу професионалниот и приватниот живот на жените, бидејќи истражувањата докажуваат дека токму грижата во семејството за децата, за повозрасните, за домот е она што ги спречува жените да бидат поактивни на пазарот на труд. И во следниот мандат, убедена сум дека многу посветено ќе работиме на економското јакнење на жените и зголемување на учеството на жената во сите сфери од нашето општествено живеење. Затоа што ги унапредуваме правата на жените и да, тие лично имаат бенефит од тоа, но унапредувајќи ги правата на жените, го развиваме целото општество. Бидејќи само доколку сите сме вклучени заедно, а жените сме половина од населението во општеството, можеме да го развиваме нашето македонско општество понатаму.